Постоењето на заедницата позната под името македонци муслимани, но исто така и како торбеши, која денес живее во Република Македонија, непосредно е поврзано со османлиското владење. Кога во 14-тиот и почетокот на 15-тиот век османлиите го освоиле Балканскиот полуостров, тоа донело големи промени во сите сфери од животот, но се чини највпечатливи биле промените што се случиле во демографската сфера. Еден од најважните фактори кои влијаеле врз овие демографски промени било ширењето на исламот меѓу христијанското население. Процесот на исламизацијата во Македонија започнал уште од самиот почеток на османлиското владење и се одвивал со различно темпо. Иако ширењето на исламот траело речиси до крајот на османлиската доминација на Балканскиот полуостров, најсилниот бран се случил во 16-тиот век, при што замавот бил посилен во градовите. Сепак, процесот на исламизацијата во споменатиот период бил силен и во руралните средини, иако не со иста динамика и не со исти размери како во градовите. За разлика од урбаните средини, исламизацијата во селата зафатила помал процент од населението. Кога станува збор за територијата на Македонија, само 3% од вкупниот број селско население било зафатено со исламизација, при што повторно ширењето на исламот не било насекаде рамномерно, ниту територијално, ниту временски. Како карактеристични примери каде исламизацијата имала помасовен карактер, може да се издвојат Родопскиот крај во југоисточна Македонија, 17 век, и Западна Македонија, особено Дебарскиот регион. Исламизацијата во Западна Македонија, во регионот каде денес во најголем дел се концентрирани македонците со исламска вероисповед, започнала во втората половина на 15-тиот век, но широк замав зела кон средината на 16-тиот век. Особено периодот меѓу 1540 и 1580 година биле впечатливи. Исламизацијата на Балканскиот полуостров може да се каже дека започнува веднаш со доаѓањето на османлиите, односно со првите османлиски освојувања. Меѓутоа, нејзиниот вистински полет се случува во 16-тиот век. Според пописите на населението од 15-тиот век, постојат податоци веќе за исламизирани христијани, меѓутоа нивниот број е многу мал и тоа е резултат на поединечно доброволно прифаќање на исламот. Во 16-тиот век, кога Османлиската империја го достигнува својот воено-политички зенит, започнува многу помасовна исламизација на целиот Балкански полуостров и последиците од таа исламизација се можеби најтрајните последици кои се случуваат на Балканскиот полуостров од османлиското освојување. На територијата на Македонија таа исламизација исто така започнува во 16-тиот век, посебно во втората половина и трае речиси до крајот на османлиското владење, со тоа што нејзиниот интензитет е многу помал во следните векови. Причината зошто христијанското население го прифаќа исламот можат во најголема мера да се сведат на економскиот фактор. Немуслиманите, не само христијаните, туку и еврејското население и сите немуслимани биле подложени на нешто по-голем даночен притисок, би рекол, односно плаќале по-големи даноци во однос на муслиманското население и тоа ја правело нивната положба малку потешка. Исто така тие како немуслимани немале право да учествуваат во тој класичен османлиски период во административните органи на државата, ниту можеле да служат војска, да бидат дел од османлиската армија, со исклучок на јаничарите, кои се христијани кои го прифаќаат исламот. Од тие причини немуслиманите може да се каже дека биле граѓани од втор ред во Османлиската империја и прифаќањето на исламот, која била државна религија во Османлиската држава, за нив значело многу по-лесна економска позиција во општеството, ослободување од известни даноци, како што бил, например, арачот или джизието, и многу полесна екзистенција.
Овие македонци со исламска вероисповед денес, но и во историографијата, се познати по други имиња, од кои најекспонирано е името Торбеши. Во врска со нив постојат неколку нерешени историски прашања, но исто така и современи политички контраверзии. Меѓу нерешените историски прашања спаѓа проблемот за името Торбеши. Една од најраширените и најпопуларни варијанти за потеклото на името Торбеш е дека тие го добиле ова за нив навредливо име од своите соседи христијани, поради тоа што ја продале својата христијанска вера, односно го прифатиле исламот за торба брашно, торба пченка или торба урда. Зборот Торбеш има неколку научни предпоставки, а ја би го сметал за една како највалидна според она литература што се ја изучувал, дека е тоа Торбеш која опишува една економска популација, а не етничка. Има одредени тврдења кои ова население го опишуваат како торбешко, како читаци, како друго население со разни поими. Меѓутоа, сите овие термини ова население ги смета за навредливи термини. Чувството по однос на овој поим е малку поделено меѓу ова население. Јас сум пораснала и се уште ми е непријатно кога некој го користи зборот, но се создаде и добар дел од ова население кое што се поистоветува и кое што гласно се бори за создавање на ова нација. Според мене, од една страна можам да го разберам тоа, има два аспекти. Првиот аспект е потребата да припаѓаш некаде. Имаше моменти за кои што веќе разговаравме, каде што порано биле омаловажувани само поради религијата, иако се македонци. За мене поимот Торбеш е навредлив затоа што останатите кон мене се однесувале како отпадник од христијанската религија. Го користеле и македонците православни, го користеле и албанците и турците. Лично јас не се чувствувам, ниту сметам дека во Македонија треба да се чувствуваме како посебна етничка заедница или како посебна нација Торбеши, бидејќи, како што кажав, ние сме дел од македонската нација и македонец не мора да значи дека треба да биде само православен, може да биде муслиман, католик или останат. Некои истражувачи сметаат дека поимот Торбеш доаѓа од персискиот збор торба кеш, што значи човек кој носи торба. И според тоа толкување, муслиманите, односно христијаните кои го прифатили исламот и кои со торба продавале по пазарите, по улиците продавале алва или потоа продавале боза и други некои производи, биле наречени торбеши токму поради таа торба што ја носеле со себе. Едно од најновите толкувања за поимот Торбеши е повторно врзано со терминот торба, меѓутоа во еден повторно поинаков, сосема поинаков контекст. Имено, според тоа толкување се смета дека футролата во која се чувал дефтерот, односно книгата со регистрираните нови јаничари, односно така наречени аџеми оглани, христијански деца кои биле земени со данокот девширме, познат кај словенските народи како данок во крв со цел да станат јаничари, била чувана во посебна една футрола која се нарекувала торба. И оттаму сите оние деца кои биле регрутирани во јаничарскиот корпус биле нарекувани торбеши и потоа тој назив од нив се пресликал, односно се расширил кај сите останати исламизирани муслимани на територијата на Македонија. Ова толкување останува недоречено затоа што е спорно зошто само биле наречени торбеши луѓето од Западна Македонија, а не и сите останати
јаничари кои биле земени по пат со данокот во крв, бидејќи се знае дека јаничари биле собирани од целата територија на Македонија, на Балканскиот полуостров, а името торбеши останува ограничено само на територијата на исламизираните на Западна Македонија. Не викајте ме торбеш, зошто звездите ќе ми изгаснат во очиве и ќе се исцедат како солзи на доенче. Не викајте ме торбеш, зошто сонцето пци ќе ми го излокаат и кобили со врели копита градиве ќе ми ги здробат. Не викајте ме торбеш, зошто ќе ми пресушат потоците во жиливе, а утробава одрана кожа ќе ми се стори. Освен името торбеши, оваа заедница во различни средини е нарекувана и со други имиња. Така во Кичевско има примери каде македонците муслимани се нарекувани со името читаци. Потеклото на овој назив е од турскиот збор читак, кој е сложенка од зборовите чит, што значи плот, плет, ограда, и ак, што значи бел. Според преданијата, османлиските власти ги терале новите муслимани, плотовите на куќите да ги веросуваат во бело, со цел власта да ги препознава и да се однесува кон нив како кон муслимани. Во Кичевско тие биле нарекувани и аповци, што доаѓа од албанскиот збор апо, со значење брат кобре и слично. Во Струшко присутно името потури, што наведува на тоа дека овие луѓе биле потурчени. Сепак, историската вистина е дека тие никогаш не биле потурчени, туку дека само го прифатиле исламот, задржувајќи го својот јазик. Во Долна Жупа ги нарекуваат естовци, затоа што за трето лице еднина од помошниот глагол сум, наместо формата е, ја користат формата ести. Во Долна Река се познати како куорки, со значење плашливци, поради тоа што од страв ја смениле верата, а поврзано е со турскиот глагол коркмак, со значење се плаши. За македонците муслимани од Голобрдо познат е називот улуфи, кој дошол од праксата во говорот на тие луѓе да го употребуваат зборот улувбре. Ѓорѓија Пулевски во опишувањето за македонците муслимани од гора ги нарекува јеновци, затоа што броењето секогаш го започнувале со јен, а не со еден. Сепак за оваа група преовладало името горани, добиено според областа во која живеат. Македонците муслимани во периодот по прифаќањето на исламот остануваат, да кажем, заглавени меѓу исламот и христијанството. Тие поминуваат низ една фаза која е позната како криптохристијанство, односно двоверство. Тие ги практикуваат официјално сите оние обичаи кои се карактеристични за исламската вера и официјално тие одат во џамија и ги практикуваат, ги прават молитвите, меѓутоа во своите семејства тие остануваат верни на својата вера, односно на христијанството, и тајно го практикуваат христијанството. Постои, например, една фетва, една наредба од Дебарскиот муфтија со кој се забранува да се употребуваат двојни имиња за новите муслимани. Тој спомнува, например, дека еден Дамјан еден Хусейн во исто време се вика и Дамјан, еден Мустафа во исто време и Богдан. И додека се во јавноста тие ги користат муслиманските имиња, додека дома ги користат своите христијански имиња. Долг период овие нови муслимани остануваат верни на обичаите христијански, потајно ги практикуваат тие христијани. Сите од нив ги знаеле своите поранешни имиња и на денот, на имен денот, кога тој ден се празнувал во христијанскиот календар, тие кршеле колач или потајно оделе во црква. Исто така потајно тие ги крштевале своите деца, потајно се венчавале, и сето тоа трае, би рекол, до крајот на османлиската доминација, дури и подоцна. При едно истражување од 30-тите години во Тетовско, например, откриени се икони задзидани во дзидовите на муслиманските куќи. Еден дел од куќата се нарекувало кандилово ќоше, ондо агол за кандилото, каде повторно потајно било палено кандилото. Многу
најголем дел од тие муслимани се крстеле бидејќи со тоа сметале дека ќе бидат заштитени и дека ќе бидат лошите и зли сили одстранети од нив. Исто така постои посебно интересен феномен во некои од манастирите, на иконите се потпишувани муслимани, посебно на иконата на Богородица се потпишувани муслимани со молитви Мерием, Анна Мерием, така ја викаат турците, спасине од болестите. Така да тоа двоверство останува присутно до крајот на османлиското владење, па дури и денес некои христијански празници можат да се видат остатоци од тие празнувања и денес меѓу македонците муслимани, односно на одредени денови да не се работи, да се празнуваат одредени празници, посебно пред големите празници како што се Божик и Велик ден. Тешко е да се утврди точниот број на исламизираното словенско население на територијата на Македонија. Кон крајот на 19 век, етнологот Васил Кънчов дава податоци за сите области на територијата на Македонија, во кои имало словенско население со исламска вероисповед. Според неговите информации, на територијата на цела Македонија имало вкупно 308 села во кои живеело ова население, а вкупниот број изнесувал околу 150.000 лица. При тоа во Дебарската област, бројот на тие села изнесувал 31 село со близу 11.000 жители. Во Тиквешко имало 27 села со близу 18.000 жители. Во Кичевско 16 села со околу 8.000 жители. Во Реканскиот предел 13 села со околу 6.500 лица. Во Скопско 7 села со 2.900 жители и така натаму. И во современи услови не е лесно да се утврди точниот број на македонци со исламска вероисповед и покрај направените пописи на населението. Авторот Иво Банац смета дека во кралството Југославија пред Втората светска војна нивниот број изнесувал околу 27.000. Пописите кои следеле донеле драматично различни бројки, а според пописот од 1981 година, нивниот број изнесувал 39.355 лица. Аналитичарите сугерираат дека последната бројка вклучува многумина припадници на оваа заедница, кои порано се идентификувале како турци. Нема сомневање дека оваа заедница порано традиционално тесно била поврзана со турците и во различни периоди, посебно до заминувањето на османлиите од Балканот, се идентификувале како турци. Меѓутоа, кога во 1944 година, во рамките на Југословенската заедница беше создадена Република Македонија, македонскиот идентитет започна да биде се поприсутен меѓу нив. Токму поради различната лингвистичка и верска припадност, идентитетот на оваа заедница одсекогаш бил поделен меѓу трите најбројни заедници во Република Македонија – македонците, албанците и турците. Долговековното поистоветување на исламската религија со турците, кои биле носители на таа религија на Балканот, е една од причините поради кои еден дел од тоа население се идентификува со турскиот идентитет. Таа поврзаност со турците и Турција предизвика во периодот меѓу 1954 и 1960 година голем број семејства да се иселат во Република Турција, со што некои села останаа преполовени, а некои целосно запустеа, како на пример селото Болетен во областа Долна Река во долината на Радика. Денес, кога се зборува за македонците муслимани, пред се мисли на оние македонци од селата и градовите кои не претрпеле понатамошно одредување, односно деетнизација и покрај големите притисоци од страна на одредени етникуми. Македонците биле исламизирани, речиси насила, од повеќе причини, но пред се поради остварување на војно-стратешките цели на Османлиската империја. Македонците муслимани успеале да го зачуваат основните белези и карактеристики својствени за македонскиот народ, со што го зачувале македонскиот идентитет, иако имало големи напори за бришење на остатоците од предисламскиот период, и тоа на јазикот, фолклорот, обичаите, традицијата и останатите карактеристики. Македонците муслимани никогаш во минатото не го поставувале националното прашање за себе, бидејќи тоа, како такво, во исламот не постои, и затоа ова македонско население останало национално необоено, односно погрешно национално идентификувано до ден денеска.
Формирањето во 1979 година на Организацијата културно-научни манифестации на македонците муслимани од СР Македонија придонесе во засилувањето на македонскиот идентитет кај нив. Според оваа организација, по Втората светска војна, повеќе од 70.000 нејзини припадници биле асимилирани од другите муслимански заедници, но најмногу од страна на албанците. Иако организацијата имаше успех во заекнување на македонскиот идентитет кај македонците муслимани, тие сепак останаа изложени на силно влијание, посебно од албанското муслиманско мнозинство. Албанското влијание врз нив стана уште посилно по самостојувањето на Република Македонија. За време на изборите во Република Македонија во 1990 година имаше остра преписка меѓу Организацијата на македонците муслимани и најголемата албанска партија, во која последната беше обвинета за тивка асимилација и за користење на религијата во обид да ја косовизира и албанизира Западна Македонија. Контраверзите се зголемија во 1995 година, кога Мешихатот, Советот на Исламската верска заедница на Република Македонија, декларираше дека албанскиот е официјален јазик на муслиманите во Македонија. Одлуката предизвика протести од лидерите на заедницата на македонците муслимани. Во формуларите од последниот попис во Република Македонија од 2002 година не постоеше посебна графа за изјаснување како македонци муслимани или торбеши, затоа што тие не се сметаат за посебна национална заедница во Република Македонија. Сепак, по обработката на податоците, беа објавени интерни податоци во кои има три интересни подгрупи. Македонци муслимани 8422 лица, муслимани македонци 180 лица и муслимани 2553 лица. Но добар дел од македонците со исламска вероисповед секако мора да се барат и меѓу трите најголеми заедници – македонската, албанската и турската. Поделеноста во идентификацијата што постои во оваа верска заедница само го покажува се уште силното османлиско влијание во однос на формирањето на националниот идентитет на Балканскиот полуостров. Имено и кај христијаните и кај муслиманите, тој идентитет е силно поврзан со верата и со јазикот, што е резултат на влијанието на османлискиот милет систем, кој бил базиран пред се на верска основа. Поради тоа, и основните параметри околу кои на Балканот се формираа нациите во 19. век беа верата и јазикот. Области во Република Македонија во кои денес живеат македонци муслимани се следниве: Долна река, Долна жупа, Струшки Дримкол, Кичевско, Прилепско, Битолско, Скопско, Тетовско, Велешко, Тиквешко, Малешевско, Пијанечкиот крај, како и речиси во сите поголеми македонски градови, каде дошле како доселеници за наечии од нивните места на живење. Надвор од Република Македонија, тие живеат концентрирани во областа Гора на Косово, и тоа во 18 населени места, како и во поголемите косовски градови. Еден дел од нив се населени во Белград. Сите тие се познати под името Горани, според областа во која живеат. Тие ги формирале и двете горански села во Тетовско, Урвич и Јеловјане. Горански семејства денес живеат во Скопје, Штип, Тетово, Гостивар, Велес, Струмица и други македонски градови. Припадниците на горанската група се особено блиски со реканско-дебарските македонци муслимани, со кои имаат заеднички етносоцијални и јазични карактеристики, и со кои се историски и географски поврзани. 10 села со горани се наоѓаат и на територијата на Република Албанија, на самата гранична линија, каде се зборува македонскиот јазик. Тоа се селата Борје, Паќеша, Оргоста, Шиштовец, Орешек, Слатина, Запок, Кошариште, Црнолјево и Новосело. Во областа Голобрдо, која се наоѓа југозападно од Дебар и во најголем дел се наоѓа во границите на Албанија, исто така живеат македонци со исламска вероисповед, кои постепено се албанизираат. Во оваа област има 32 села, од кои во 16 живеат македонци муслимани. Селата на територијата на Албанија, во кои живеат македонци со исламска вероисповед, се Стеблево, Себишта, Окештин, Гиноец, Требишта, Мало Острени, Големо Острени, Тучепи, Лешничани, Сепретово, Трново, Радовиште, Пасинки, Радомирица и делумно Торбачи и Миреши. Од овие села има голем број семејства кои се доселени во селата на Струшки Дримкол, Јабланица, Бороец, Лабуништа, Октиси, Подгорци.
Се разбира, постојат голем број села во кои веќе оваа население е целосно албанизирано. На територијата на денешна Република Грција, во Костурската котлина, постојат 14 села во кои живеат македонци со исламска вероисповед. Исто така и во областа Меглен, во Република Грција, постојат села со исламизирано македонско и влашко население. Без разлика со какви имиња се нарекувани припадниците на оваа заедница, без разлика на нивната историска и актуелна поделеност во поглед на припадноста кон различните заедници во Република Македонија и на обидите за развивање на посебен торбешки идентитет кај нив, и без разлика што тие се распространети на поширока територија, која денес се простира во 4 различни држави, несомнено е дека според сите досега расположливи извори, станува збор за македонско, словенско, христијанско население, кое во 16 век го прифатило исламот како своја нова религија, но го зачувало својот мајчин јазик. Од тука и оваа заедница, со сите своји етнојазични и антрополошки белези, е најблиска до современата македонска нација. Сепак, религијата има се уште големо влијание врз оформувањето на идентитетот на овие луѓе. Кон овие верски причини, во последно време, се посилно се надоврзуваат и политички причини. Но заради неколку силни фактори, како што се македонскиот јазик, етносоцијалните и антрополошките карактеристики, историските и географските врски, фолклорот, заради живите преданија, традиции и обичаи, тие представуваат дел од македонската етничка група. Вклучувањето на македонците со исламска вероисповед во современата македонска нација и во иднина, како и досега, во голема мера ќе зависи и од нивната способност да се спротивстават на притисоците и да останат доследни на своето историско наследство и традиција. Се разбира, во голема мера тоа ќе зависи и од подготвеноста на македонците со христијанска вероисповед да не ја монополизираат македонската нација, затоа што, како што вели споменатиот поет Саме Жарноски, никој нема право да ми ја одземе Македонија, уште помалку да ми ја подарува како на питач.